Партизираноста на општеството како главен критериум за вработување и унапредување во кариерата, немањето на културно-забавен живот, немањето на младински центар, ниту било какви други содржини за младите, се едни од главните проблеми на младите во Прилеп кои што се причина за нивно масовно иселување. Тие велат дека квалитетот на животот на младиот човек во Прилеп е на многу ниско ниво, а нивниот глас воопшто не се слуша од институциите, ниту пак младите се вклучени во креирањето на политиките на општината. Моментално состојбата на младите во Прилеп е никаква. Значи, многу млади почнуваат да се иселуваат. Најмногу нас недостасува забава, културни издигнувања, места каде што можат младите да се собираат, едноставно да се дружат и да се забавуваат, а не само да седиме дома и по социјалните мрежи. Вработувањето веќе е голема пречка кој што младите ги одбива веќе да живеат во оваа општина, поради тоа што имаме неспособни кадри вработени, значи, младите кои се трудат, кои учат, значи, не можат да најдат работа и затоа својата иднина ја бараат во другите општини или па надвор нашата земја. Со оглед на тоа што состојбата на младите во Прилеп во последно време е алармантна, бидејќи во целост може да се каже дека за младите нема никаков простор каде да го трошат своето време, каде да ги изразуваат своите таленти, каде да организираат настани, нема ни голем број настани кои можат да ги посетуваат во текот на годината. Токму за да се надминат сите овие проблеми и да се зголеми комуникацијата помеѓу младите и општината, се формираше за прв пат локално собрание на млади на општина Прилеп, составено од млади членови на повеќе политички партии, како и млади претставници од граѓанскиот сектор. Едно нешто кое што општината може да го направи е да ги сослуша, да ги вклучи во активностите и да бидат дел од одлуките и процесот кој што го води општина Прилеп. Со ова го одржуваме и континуитетот за задржување на младите, да ги задржиме нивните капацитети успешно во Република Македонија, да ги покажат своите доприноси, квалитети, се со цел за едно активно учество на младите на ниво на општественото живеење. Според најавите, следна фаза ќе биде формирањето на локален младински совет и младински центар во Прилеп.